бабини, деветини, а може би и десетини, разноразни верувања, убедувања, од реалноста отклонувања, а понекогаш бога ми и поклонувања, пренесени од колено на колено. Тој страф од непознатото се прелија, дотолку што дури верата ја изневерија. Бо, да не бев пејач писател, ќе бев жими очи. Добро, душа, пасум до негде, нема врскај. Мислам дека ви е јасно што е следната тема, што значи пуштај шпица и одиме со суеверија. Сузето е верија, кога верија сузето? Суеверија, море, сузе, суеверија. А бијам шегат. Суеверие ти е вато да верваш во ништо, во празно. Значи верваш во работи што не постои. Не знам, баба рога, вампири или што би рекле на Бајро, лампири. Или пример верваш дека не постојат вонземјани. Само ние сме во универзумот, ме сваѓа. Тој крај нема пусти универзум, само ние сме тие грешните овде што се најдовме. Јај да речем тоа се некои стандардни, полабави верувања. Какви ги има? Не знам од кај да почнам. Ај од деца ќе почнам, значи уште од деца ни полнат глајте со глупост. Ти го гледаш то кафето на мајка или на баба ти небитно. Ти изгледа како топло чоколадо, како благо нешто, како убаво, сакаш да пробаш. Или пример пивото на татко ти ко сокчели, чуе први умуабе што го велат стари. Не пи кафе, мустаки ќе ти порасна. Не пи од алкохолот, ти опашка ќе ти расти. Или обрат, коневаре лоша работа е мустаки, немој молим те, ич нема ти пораснат мустаки. Ајде да си женско, се плашиш од работа како бил. Макар што знаеме дека и вие имате мустаки, уреду е. Не е ништо страшно, никој не ви ги гледа. Лабајте си ја душата, не е ништо новото. Идеме ко опашка ќе ти порасни. Леле ти расти опашката, леле немој не пи. И ти трчај низ соба. Е тоа. Ја да речем тоа не е ништо страшно, пошто по некоја година ќе сватиш дека мајтап ти праели и после кога ќе сватат децата дека мајтап му праеле овие дека не е така, автоматски алкохоличари станува. Па да ги лажите деца. А уште појако е што сакале или не келе, пошто така му е во глата влезено и нивните деца го растат, тие истото ќе му го вел. И тоа е тој злобен круг што постои кај нас. Следно исто ултра популарно суевери. Не врви зад бандера. Демек да поминиш од кај што е улицата, не од кај што е тротоар. Оти леле, малер ќе те бие малеро. И сега го замислувам точно малеро. Демек нема среќа да имаш понатаму така го помини. Врти ни е ко деца будали од улица, кола да те удри, не требало оттаму се врви. Извини, молим те. Цинкирина ќе го поминам од кај улицата е на среќа што ќе ме абе ти не знај. Готово нареден живот, до тоа е работата. Само гледај да не врви зад бандера, животот ќе ти биде песна, нема грешка. Боже го. Исто едно од најстрашните суевери. Црна мачка. Не таја црна мачка, маче црно ме сваѓа. Хаман кај ви оди памет одма. Демек ако ти помини некој маче црно, ако ти го препречи пато, ако поминиш оттаму готово истото. Одма живото катастрофа. Иначе ако не ти помини живото, песна ќе ти биде ме свабе, нема грешка. Ама ако помини мачка, ако поминиш ти натаму готово. Тука свето завршва хаос ќе седи. Абе знаеш како една грешка нема. Жуште поако убедени се море човек. Убедени се ќе напрат нешто, ќе поминат зад бандера или ќе поминат кај што поминала црна мачка, ќе се случи нешто сосем случајно. Цел живот после. Цел живот, абе знаеш како? Има вистина, човек, има вистина. Значи кога ќе ти ококори некој олка очите, кога ќе ти збора да знаеш дека е куку одма. Но немој да му велиш ништо, зборај, климај му, да, така е, да, жими се. Подококори ги ти очите малце да му даеш до знаење дека е во ред. Ти што знаеш? Муш ќе омани некој од личностите внатре, ќе направи некоја белја. Никогаш не си начисто. Вистина е, човек. Еднаш така црна мачка ми помина. Јас си реков, ајде бе шо има врска и помина. И ко си ојдов дома, мачето мое ми беше избегано. Даде со црната мачка, дојде ти го зеде мачето и тоа е несреќа. Значи единствена реална несреќа што може да те снајди поврзана со црна мачка. И ако одиш да посетуваш некоја црна мачка нека. Тука веќе има реални можности цел живот да биш несреќа. Се друго е глупост жива. А оти бе вистина црните мачки така ги правите несреќни, оти белите што среќни се белите. Демек бела ако ти помини среќа ќе имаш. Што имате против црните мачки? Дискриминација. Исто пример имаш чукни во дрво. Чукни 3 пати. Заедно да сме јас и ти. Жено, тебе ти збор. Не зборам за црни мачки, за жената си зборам. Не правите тука са непожелни ситуации да се објаснувам. Исто имаш и песна против малери, против урод. Кај нас што се пре против урод? Мајцата долно нопаку ќе си облечиш, гаките евентуално нопак. Да не те урочи некој, да не те фати некој урод. Бе родители, бе. Вие не сте свесни дека ти уроците веќе ви ги имат фатено децата. Само ви уште не знаете. Има време, кај и да ќе дознаете, не е ништо страшно. Пусти уроци, опасни се. Не се
на ќошо на масата нема се ожениш да се омажиш. А ако ќе се ожениш кој се омажиш ти клават чаша да шутниш да ме ко вода да оди работат или па испит кој полага. Виш полагање испити и свадби тука се некаде. Ќе се земат париња. Ме чеша левата. Ни париња ќе се земат ни ништо батуле. Аз да ти ка ич да не се секираш душа. Идеме како те чеша десната ќе даваш. За давање ќе даваш секако. Која сака нека те чеша не е проблем. Какво време дојде и да земаш ќе ги даеш, ич да не се секира. Пази да не го скршиш огледалото ти 7 години несреќа. 7. Сејбе видовита сузе. Гледа на ногти и кафиња. Ти ќе му кажеш на некој дали 7 години несреќа ги има. Не, ама човек, стварно еднаш ја скршив огледало. 7 години гла не можев да кренам. Уште не можеш да крениш гла, ич да не се секире. Со такво понашање нема ни да можеш да крениш гла во живото, али добро. Пример омилен муабет на на луѓето што конзумират алкохол. Му е дека со чаша вода не се наздравува. Оти ќе речиш. Оти како да го кажам ова. Ке си имал лоши односи во интимата или не знам како да го рече. Демек немало ти се годи па 7 години. Не знам што е со тие 7 години муабето, ама ете 7 години. Демек што сакаш прај со кој сакаш прај, нема да ти види убаво 7 години. Бе. А слушајте вам чичо ви каже на работа. Не со вода, не со алкохол, не што сакаш со што сакаш прај. Ако не припазиш во луѓето што ги одбира, ако не си поводиш сметка во живото, нема да ти биде убаво па што сака нека. Да не речам поголемиот број од времето нема да ти биде убаво. Турне си ја најдиш личноста што треба си ја најдиш. Џабе си правите филмови, џабе гледате филмови, џабе си правите фантазии во глава. Ама човек да видиш јас еднаш со вода ако се чукна. Ора сузе уреду е. Одиме понатам. Бројот 13 бил несреќен број. Оти. Чу ви има сгрешено бројот 13 да ми објасни некој. А демек бројот 3 или 7 или не знам кој број среќни биле. Па уште ако е 13, ако е петок 13? Па то несреќа да влада и вака. Сите несреќни да бидат. Абе доста си правите филми, море шовие вас, шо ема врска дено и бројот со среќат или не среќат, а во умо е среќат. Или ќе биш среќен со се што ги ти дај живото, или ќе биш мизер. Има измеѓу, ама ретко, обично луѓето се или ваму или ваму. 13 бил несреќен број, ти демек среќен си. Или пример ќе заврни, за ти го земаш чадоро и не смело дома да се отвори, ти то било несреќа. Оти цела несреќа на свето нагла ќе ти паднел. Немој жити очи, немој. От иначе на среќа што ќе те облие кога ќе го отвориш надвор чадоро, то врни дува за нигде времето. Калој по улиците, сите возат ко ненормални со колите пошто врни нели паника. Само немој чадоро дома. Ако го отвориш дома хаос, иначе не е хаос, ич да не се секира. Исто пример, едно од најкористените оружја против уроци и лоши работи е да плукниш 3 пати. Тутуту. Ако не си направиш тутуту, ништо готово, те фати одма те скина малер. Ама затоа ако му направиш тутуту, готово. Значи замисли се дешава нешто и залетан малеро да те фати и ти му правиш тутуту и тој вика леле за олку ќе фате фама ништо. И нормално ние во битола и ќе си додајме. Ќе речат нешто лошо и ти му правиш тутуту с краја да. То с краја да би било не дај Боже да ни се деси. Ама с краја да не ти функционира ако не речиш тутуту претходно. Ако речиш тутуту се важи по. Тоа е брат, шо се не верват луѓето. Јас бога ми вервам дека дојде крајот на епизода. И сега дали е то суеверие или е факт, ќе видиме по некоја секунда. Битно ви останете на ВТВ телевизија за да ве освежи малце во овие жешки времиња, а јас ви закажувам повторна средба во среда во истото време. Поздрав, имајте убав ден. По можност не суеверен.